завершила кампанијата «Доаѓа победата». Две и пол години издржавме, две и пол години малтретажа од СДСМ и нивните сценаристи. Многу мудро, многу стамено, многу достоинствено, народот на Македонија, граѓаните на Македонија ги издржа овие две и пол години изрежирани и сценирани од сценаристот и од СДСМ, односно Зоран Заев. Навистина, многу работи кои што на други места им успеале, тука во Македонија не им успеа. А тоа ќе го видат во недела, кога народот громогласно ќе излезе и ќе ја подржи ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. И ќе покаже уште еднаш дека овде, на овој простор, овде во Република Македонија, одлучува народот, граѓаните на Македонија и никој друг.